Господи, Исусе Христе, Сине Божий, помилуй ме грешного. Во името на Отецот и Синот и Светиот Дух, возлюбени во Христа, денес во третата недела по Педесетница го слушнавме евангелскиот текст од Светото Евангелие според Матеј, каде што нашиот Спасител не повикува да го насочиме нашиот поглед кон Бога, да го очистиме нашето духовно око и да го бараме пред се Неговото царство и Неговата правда. Овие зборови се светлина што не води низ темнината на овој свет, подсетувајќи не дека Божјата промисла е над се и дека нашата вера во Него е темелот на нашиот живот. Денес исто така ги празнуваме светителите чии житија се пример за верата и посветеноста на Бога. Свети Тихон Аматунски, свештеномачениците Тигри и Евтропии, преподобните Тихон Медински, Тихон Луховски, Мојсеј Оптински, новосвештеномаченикот Ермоген Тоболски и другите со него, како и останатите светители чии спомени ги чествуваме. Нивните животи се одраз на евангелската вистина што денес ја слушнавме. Во исто време нашите срца се исполнети со тага поради неодамнешниот трагичен настан во Дамаск, каде бомбаш самоубиец изврши напад во црквата посветена на Свети Илија, одземајќи невини животи и оставајќи зад себе болка и разрушување. Господ вели: светило за телото е окото. Ако твоето око биде чисто, целото твое тело ќе биде светло. Овие зборови не повикуваат да го испитаме нашето духовно видение. Окото, за кое зборува Христос, не е само телесно, туку и духовно. Тоа е нашата способност да го гледаме Бога, да ја препознаваме Неговата волја и да ја следиме Неговата светлина. Чистото око е срце слободно, ослободено од страстите, од алчноста, од зависта и од суетата. Тоа срце што го бара Бога со целосна доверба и љубов. Кога нашето око е лошо, кога е заслепено од мамона, богатството, славолюбието или грижите на овој свет, тогаш целото наше битие тоне во темнина. Господ не предупредува дека не можеме да служиме на двајца господари. Да се служи на Бога значи да се откажеме од робството на материјалното, да престанеме да се грижиме за она што е минливо и да се предадеме на Божјата промисла. Погледнете ги птиците небески, вели Господ, ни сеат, ни жнеат, а Отецот Небесен ги храни. Ова не е повик за безделништво, туку за доверба во Бога, како што птиците небески и полските кринови се грижат за своето постоење според Божиот закон, така и ние сме повикани да работиме, но без да дозволиме грижите да го заробат нашето срце. Оваа евангелска порака не учи на слобода. Слобода од стравот, од неизвестноста, од робството на световните желби. Господ не повикува да го бараме најнапред Царството Божјо и Неговата правда, ветувајќи дека сето тоа ќе ни се придодаде. Ова е патот на верата, патот на светителите, што денес ги празнуваме, кои со своите животи ни покажаа како да го очистиме нашето духовно око и да го насочиме кон Бога. Денес црквата ги прославува светителите чии животи се пример за евангелската вера и доверба во Бога. Нивните дела се одраз на Христовите зборови, покажувајќи ни како да го бараме Царството Божјо преку жртва, молитва и посветеност. Свети Тихон епископ Аматунски. Светиот Тихон Аматунски бил епископ во Кипар во 5 век, познат по својата ревност во проповедањето на Евангелието и искоренувањето на паганските обичаи. Роден
во христијанско семејство, тој уште од младоста се посветил на Бога, служејќи во црквата како чтец, а подоцна и како епископ. Неговиот живот бил исполнет со чуда, вклучувајќи го и чудото со умножувањето на грозјето, кое го подсетува на Христовото умножување на лебот. Светиот Тихон го преобразил Аматунт во центар на христијанската вера, а неговата кроткост и љубов кон сиромашните го направиле вистински пастир. Неговиот живот е пример за чистото око, што гледа кон Бога, не дозволувајќи световните грижи да го одвлечат од неговата правда. Свештеномаченикот Тигрий и маченикот Евтропий страдале за верата во времето на царот Јулијан Отстапник. Тигрий бил презвитер во Цариград, познат по својата кротост и милосрдие, додека Евтропий му помагал како чтец. Кога Јулијан се обидел да го обнови паганството, овие двајца светители биле уапсени и мачени поради нивната непоколеблива вера во Христа. Нивната храброст и жртва се подсетник дека служењето на Бога често бара откажување од световните удобности и соочување со страдањата заради неговото име. Преподобен Тихон Медински се подвизувал во Русија во 15-тиот век. Тој избрал строг аскетски живот, живејќи во шума во близина на Калуга, каде се молел во пештера. Неговата смиреност и молитва привлекле многу ученици, а тој основал манастир каде монасите живееле во сиромаштво и посветеност. Неговиот живот бил исполнет со Божјата промисла, неговите чуда продолжили по неговата смрт. Преподобен Тихон не учи дека духовното око се чисти преку молитва и откажување од световните желби. Преподобниот Тихон Луховски, Костромски чудотворец. Преподобен Тихон Луховски исто така од Русија бил познат по својата подвижничка строгост и чудотворство. Тој основал манастир во Кострома, каде живеел во пост и молитва. Привлекувајќи многу луѓе кон верата, неговото смирение и доверба во Бога го направиле светилник за оние што го барале Царството Божјо. Неговиот живот е пример за тоа како аскетизмот и молитвата можат да го преобразат срцето и да го насочат кон Бога. Новосвештеномаченикот Ермоген Долганев, епископ Тоболски, заедно со свештеникот Михаил Макаров и другите пострадал за верата во времето на болшевичките прогони во Русија. Ермоген бил епископ кој одлучно се спротивставил на безбожничката власт, проповедајќи ја Христовата вистина до последниот здив. Тој бил уапсен и маченички убиен во 1918 година, заедно со многу други свештеници и верници. Неговата жртва е сведоштво за тоа дека служењето на Бога е помило од световните наслади и носи вечна награда во Царството Небесно. Преподобен Мојсей Оптински бил еден од големите старци на Оптинскиот манастир во Русија. Познат по својата мудрост и духовно раководство, тој им помагал на многу луѓе да го најдат патот кон Бога. Неговиот живот бил исполнет со смирение и молитва. Неговите поуки продолжуваат да ги водат верниците и денес. Тој не учи дека духовното око се чисти преку постојано обраќање кон Бога и доверба во неговата промисла. Денес ги празнуваме и преподобните Тихон Крестогорски, Свети Марко Праведен, Аполониски, 5 никомидиски маченици и 40 римски маченици. Сите тие со своите подвизи и жртви го следеле Христовиот повик да го бараат Царството Божјо, откажувајќи се од световните грижи и посветувајќи се на Бога. Возлюбени браќа и сестри, да се навратам.
На 22. juni 2025 година, за време на вечерната богослужба во црквата посветена на Свети Илија Мар Елијас во Дамаск, Сирија, бомбаш самоубиец, наводно поврзан со терористичката група Исламска држава, влегол во храмот, отворил оган врз верниците, а потоа се разнел со експлозивен елек. Овој грозоморен напад одзел животи на најмалку 25 луѓе, а повредил над 60, меѓу кои имало и деца. Храмот, исполнет со околу 350 верници, бил сведок на неопислива трагедија. Разрушени клупи, крв на подот и оштетен олтар. Овој напад, прв од ваков вид во Дамаск, по соборувањето на Башар ал-Асад во декември, ја потресе христијанската заедница и го истакна предизвикот за заштита на верските малцинства во Сирија. Православната патриаршија во Дамаск повика на одговорност од властите, а меѓународната заедница го осуди овој чин на насилство, повикувајќи на правда и заштита на сите верски заедници. Брајќи и сестри, имаме нови маченици, кои откако се преселија во вечноста сега се наши молитвени застапници пред престолот Божи. На нашите браќа во Дамаск, како и насекаде во светот каде што има православна заедница, сакаме да им порачаме дека сме молитвено заедно со нив. Нивната ревност и одлучност за маченички подвиг ја зголемува нашата вера во нашиот Спасител Исус Христос. Ние сме тажни за грозоморниот чин на безбожниците и за загубените животи, но се радуваме во Господа со надежта дека Христос воскресна и дека овие нови маченици сега се свети молитвеници за спасение на светот. Како што читаме во Откровението на светиот Јован Богослов, светите маченици го молат Господа, прашувајќи до кога Господи, а тој, како милостив Бог, одговара, уште малку, додека не се исполни бројот на мачениците. Овие нови маченици од Дамаск се придружуваат кон соборот на светиите, молејќи се за нас и за целиот свет, за да останеме цврсти во верата и да го следиме Христовиот пат. Возлюбени, денешното Евангелие и житијата на светителите заедно со трагедијата во Дамаск не повикува да го преиспитаме нашиот живот, дали нашето духовно око е чисто, дали сме го насочиле кон Бога или сме заслепени од грижите на овој свет. Животите на светителите ни покажуваат дека патот кон Царството Божјо не е лесен, но е единствениот пат што води до вистинска слобода и радост. Светиот Тихон Аматунски не учи на милосрдие и проповед. Светиот Тигрии и светиот Евтропи на храброст, преподобните Тихон и Мојсей на смирение и молитва, а светиот Ермоген на жртва за верата. Новомачениците од Дамаск не подсетуваат дека и денес верата може преку мачеништвото да пресели во Царството Небесно. Во нашиот живот често се соочуваме со искушенија да се грижиме за материјалното, да се плашиме за иднината или да се приврземе кон световните задоволства. Но Господ не повикува да се ослободиме од овие окови. Како птиците небески и полските кринови, ние сме повикани да живееме во согласност со Божјата волја, доверувајќи му ги нашите потреби. Ова не значи да бидеме безгрижни, туку да работиме со вера, знаејќи дека Бог знае што ни е потребно. Нека денешниот празник, евангелската порака и споменот на новомачениците од Дамаск не подсетат да го очистиме нашето духовно око, да го бараме Царството Божјо и да ги следиме примерите на светителите. Со нивните молитви и со Божјата благодат да бидеме укрепени во верата, надежта и љубовта, за да можеме да го живееме животот во светлина, а не во темнина. Господи, по молитвите на сите Твои светии и по молитвите на пречистата Твоја Мајка, Пресвета Богородица,
очисти во окото на моето срце, за да те гледам само тебе. Дарувај ми вера како на светиите, надеж како на мачениците и љубов како на Твоите избраници. Амин. Господи Исусе Христе, Сине Божji, помилуй меня грешного.